Апликацијата на хибридната технологија во главните модели на Toyota во Европа треба да заврши до 2020 година. Следејќи го минатогодишното успешно представување на хибридниот Auris, концептот Yaris HSD ја антиципира интенцијата на Toyota да ја употреби Hybrid Synergy Drive технологијата во најголемиот сегмент на стариот континент. Токму тука се кршат копјата на производителите, па затоа штедливата еколошка ориентација ќе биде следниот мегдан на компаниите. Сепак дизајнот е пресуден. Монолитниот изглед прошаран со остри линии профитира на две страни. На прв поглед јасно е дека станува збор за Yaris, но атрактивно обликуван. Надворешните димензии се во рамките на актуелниот модел, а внатрешноста нуди просторност благодарение на софистицираниот стил на дизајнирање. Економичноста и ниската емисија на CO2 се клуч за успехот во сегментот Б. Понатамошните подобрувања на хибридниот погон ги поместуваат можностите. Уникатното решение да пружи движење исклучиво на струја, во градските средини се обезбедува движење без загадување. Моторот на внатрешно согорување повторно ги задржува улогите на главен двигател на автопат и полноч на батериите кога е тоа потребно. Најавено е бензинецот да биде со мала зафатнина и не е исклучена употребата на турбополнач. Поважно е што Hybrid Synergy Drive технологијата е проектирана за ниски трошоци и голема издржливост. Серискиот модел на новата генерација на Yaris ќе биде лансирана на европскиот пазар во втората половина на 2012 година. Ориентирана на највисоките стандарди во квалитет на производството, Toyota довербата за изработка ја даде на фабриката во Валенсиен, заедно со англиската Барнастон, каде се произведува Auris Hybrid Synergy Drive. Француската експозитура ќе биде втора на европско тло, каде компанијата ќе произведува модел со ваква технологија.